Добро вечер во ново издание на вестите на Телевизија Плюс. Се затвораат фотостудијата во градот, до сега три. А како последица од пандемијата што ги погоди и сите оние кои тесно соработуваат со учесниците и рестораните при организирање веселби. На ниво на дуќанска работа тие речи се и да не функционираат, а во животот ги одржува модерното време на дигитализацијата. Повеќе од изјавите на засегнатите собственици. 32 години се занимавам, ваква криза немаше дури 2001 година која беше војната, па не беше толку лоша состојба за работа, колку што е ова, дури од војната имало пострашно, значи болеста, страшна работа излезе. Не опфатија нешто, затоа што имаше месеци кога воопшто не работеме. На почетокот беа затворени дуќаниве и тогаш примивме од тие мерки, но тоа е многу малку, затоа што ние не имаме само плати, имаме и придонеси, имаме кири, имаме додатни давачки, дали ке истакната фирма, дали некои други. Така да со овој прилив што го имаме сега, не можат ни одалеку да се подмират сите давачки. Нашата студија се вика Фотостудија Дрита. Работиме од 90-та година, 30 години, 31 година, скоро да кажеме што работиме со оваа професија. Јас се викам Абиля Деми, собственик на Фотодрита, да кажемо на тој начин. Занатлија, да кажемо, со години. Али ова тешкотина не сме го имали никад како сак, да кажемо, на епидемија. Тоа е највише. Зошто? Она може да кажемо, кога тражиш помоќ, може да ти пушта било кога. А кога имаме работа, ние го разбираме, да кажемо, и држава, да кажемо, епидемија. Не су криви и они, да кажемо, на тој начин. Али да се пушта работа, да кажемо, кога може да кажемо кај банки или кај било кај и да има гужва, зашто и кај нас да не работиме, да не имамо. Да има на дистанца, да кажемо, ние не тражиме нешто, али да не просиме, него ние да го изработиме тоа, како што сме го изработали до сега 31 година, не сме имали никаков проблем. Значи, на тој начин, они да ни дозволуваат, да кажемо, да не ги врати, да кажемо, документи, да работиме како на сите место, да кажемо, што има, еве во Чешка, во Бугарија, во Немачка, да кажемо, на сите страни, две стики ги однесува, да кажемо, за архива. А после и во полиција може да ги стикат, они не е проблем. Да ни га вратат, да кажемо, тој радост што сме ги имали. Заради тоа, по муштерија, кад не доаѓа во дуќан, кад нема потреба за лични документи да се стика, нема да дојде и ни за успомена. Нема да дојде и од мобилни телефони да направи, да кажемо тоа. Општинскиот штаб за заштита и спасување денес одржа состанок од кој порачаа. Заради зголемен број на заразени, особено младата популација и нивните семејства, апелираме до граѓаните, како и до собствениците на угостителски објекти и маркети, да ги почитуваат сите мерки и препораки од владата на Република Северна Македонија, поточно социјална дистанца од 2 метри, како и да се намалат семејните собири во затворен простор и собири на млади луѓе во поголеми групи, стои во апелот од Општинскиот штаб за заштита и спасување Куманово. Новиот портпарол на СВР Куманово, Ивана Младеновска, ги има деталите околу експлозијата што се случи викендов во село Матејче, а како резултат на експлозија на плински уред. А на 21.3.2021 година во 21:45 часот во СВР Куманово од Обшта болница Куманово било пријавено дека кај нив биле донесени 6 лица со тешки телесни повреди. Како резултат на експлозија на плинска боца во приватен објект во село Матејче. Потоа истите биле пренесени во комплексот Мајка Тереза, а известен е јавен обвинител и извршен е увид од увидна екипа од страна на СВР Куманово. Кумановската полиција напишала 67 казни во текот на изминатото денонокие поради непочитување на уредбата за задолжително носење заштита на лицето, а едно лице го прекршило полицијскиот час. На ниво на секторот за внатрешни работи Куманово, бројката изнесува 101 лице, од кои во Крива Паланка и Кратово по 17.
Министерството за здравство информира дека има нови 1056 случаи на COVID-19. Во Скопје има 590, Битола 57, Прилеп 42, Велес 36, Кавадарци 35, Куманово 34, Охрид 30, Тетово 28, Струмица 21, Гостивар 19, Неготино 18, Струга и Кичево по 16, Штип, Кочани, Гевгелија и Берово по 13, Делчево 9, Свети Николе 8, Радовиш и Пробиштип по 7, Кратово 6, Крива Паланка и Ресен по 5, Валандово и Демиркапија по 4, Крушево, Демирхистар и Македонска Каменица по 2, Пехчево 1. Регистрирани се 727 оздравени пациенти, од кои во Куманово 27. Пријавени се вкупно 25 починателица на возраст од 29 до 87 годишна возраст. И тоа 7 пациенти од Скопје. Од Прилеп и Битола по 4, од Кавадарци 3 починати. И по едно починато лице е пријавено во Куманово, Тетово, Велес, Гостивар, Кочани, Струга и Охрид. Во изминатите 24 часа во ковид центрите во болниците низ земјава е пријавено дека се лекуваат вкупно 823 пациенти позитивни и суспектни на коронавирусот. Министерството за здравство ги објави извештаите по градови, така што за Куманово се констатираше бројката од 124 пациенти кои се позитивни на коронавирусот или биле суспектни. Со најновиот извештај се потврдува бројката од 1392 лица кои се на лекарски третман низ болниците во државата, додека околу 300 болнички кревети се празни во ковид центрите. Во периодот од 2007-та до 2019-та година, учеството на женското младо население на возраст од 0 до 14 години во земјава е намалено од 18,2 на 15,8%, а учеството на женското старо население на возраст од 65 и повеќе години е зголемено од 12,5 на 15,8%, покажуваат најновите податоци на Државниот завод за статистика. Поголем број жени се забележуваат во старосната група од 65 години и повеќе. Податоците покажуваат дека жените живеат 3,9 години подолго од мажите, односно во просек 78,3 години, а мажите 74,4 години. Како што пренесе meta.mk, жените во Македонија се почесто се решаваат да раѓаат само по едно или две деца. Просечната возраст на мајката при вкупниот број раѓања е 29,2 години, а 27,5 години при првото раѓање. Во 2019 година се регистрирани 16 живородени деца од мајки на возраст под 15 години, се вели во публикацијата на Државниот завод за статистика. Во неа се додава дека како резултат на одложување на стапувањето во брак на повозрасните години, во 2019 година просечната возраст при склучувањето прв брак е 26,9 години за невестата, а 29,7 години за младоженецот. Жител на Липково викендов бил приведен на граничниот премин Табановце поради сомнение дека е сторител на кривично дело. Се работи за Н.А. 41 годишен од село Ваксинце, за кого било забележено дека се наоѓа на стоп листата поради сомнение дека е сторител на кривично дело, информираат од МВР. Тој бил предаден на полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово за понатамошна постапка. Проектот што беше реализиран преку иницијатива за прекогранична соработка Макс Форум, а финансиран од Европската Унија со имплементација на партнерство помеѓу Институт Балкан про Европа Скопје и Косовската фондација за културно наследство без граници во соработка со Општина Куманово, заврши плодоносно со реконструирање на спомен куќата на локалитетот Спомен Костурница. Со изградба на амфитеатар на постоечкото игралиште, спортски терени и трим патеки, со нова опрема за рекреација, осветлување и разделенување се продолжува. На овој начин се заокружува една успешна градска приказна и се дава можност на граѓаните да спортуваат на ова значајно за Куманово историско место.
На 21 март оваа година, 30 минути по полноќ, во СВР Куманово ДС, 43 годишен од Куманово, пријавил дека на 20 март, околу 21 часот, во населбата Доброшане, неговиот син КС и ДК, биле физички нападнати од неколку лица кои ги познавале, информираат од Министерството за внатрешни работи. Се превземаат мерки за расчистување на случајот. Полицијата се уште трага по двајца повозрасни кумановци, откако се пријавени за исчезнати, едниот пред месец дена, вториот пред три недели. Од 14 февруари му се губи секаква трага на Стојадин Марковски од населбата Карпош, роден на 18 април 1953 година, кој откако излегол да чисти снег, повеќе не се вратил дома. Информациите за неговото исчезнување Министерството за внатрешни работи ги објави на својата веб страница на одделот за исчезнати лица со надеж дека некој од граѓаните ќе го препознае. Кога излегол од дома, бил облечен во црвена јакна, фармерки и бели патики. Живеел со неговата сопруга и нема блиски роднини. Вториот исчезнат е 67-годишен ЈС од Куманово, чиј идентитет се уште не е објавен од страна на полицијата. Тој за исчезнат се води од 25-ти минатиот месец. Од секторот за внатрешни работи Куманово појаснија дека потрагите се во тек. Едно лице е приведено денеска во Куманово, откако полицијата при извршен претраз во неговиот дом и други простории пронашла оружје и муниција. Од МВР денеска соопштија дека полициски службеници од оделот за криминалистичка полиција, сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи во координација со ОНДО при СВР Куманово по претходно издадена судска наредба, извршиле претраз во дом и други простории на АТЈ 59 годишен. МВР наведува дека АТЈ е приведен и против него ќе биде поднесена соодветна кривична пријава до надлежното обвинителство. Во последното денонокие, заклучно со 23 март во 8 часот, вкупната бројка на самопопишани граѓани изнесува над 130.000. Интересот на нашите државјани во странство за искористување на можноста да ги дадат своите податоци во процесот на попишување на диаспората секојдневно расте. Оваа активност има извонредно значење и за Република Северна Македонија и за целата диаспора. После многу години и секакви спекулации со бројките, на иселени граѓани конечно да имаме јасна слика каде се и колку се нашите иселеници, за да може да се креираат и насочат соодветни политики за нивна поддршка и овозможување на услуги кои им се потребни од својата татковина. Велат од Државниот завод за статистика, од каде што додаваат дека самопопишувањето не е обврска. Тоа е должност кон татковината и кон собствените корени. Следуваат вестите од Македонија. Македонскиот министер за надворешни работи Бујар Османи е првиот политички представник од земјава кој по зачленувањето во НАТО воопшто присуствува на состанок на највисокото извршно тело на Алијансата во седиштото на Брисел. Оваа ја овозможи одлуката, првпат по една година поради ковид-пандемијата, НАТО да одржи состанок на Североатлантскиот совет на ниво на шефови на дипломатии со физичко присуство, за да ја представи агендата НАТО 2030. Османи на моментот му даде историска димензија. На состанокот посветен на агендата треба да се дефинира геостратешката улога на Алијансата, исправувањето со идните безбедносни предизвици, а не е исклучено да се донесат и неколку одлуки поврзани со оваа платформа. Последиците од нефункционалноста на собранието ќе се изразат негативно на државата и граѓаните. Поранешниот председател на собранието Тито Петковски вели дека со блокирањето на работата на законодавниот дом, пратениците не ја оправдуваа довербата која им била дадена од страна на граѓаните. Тоа кај пратениците најмалку се одразува бидејќи кај нив доминира нивниот личен, себичен, партиски, групен интерес и практично не ги представуваат граѓаните во собранието кои се носители на суверенитетот. Состојбата не може брзо да се поправи, вели Тито Петковски. Петковски решението го гледа со промена на деловникот, со што пратениците би сноселе финансиска реперкусија за невршење на својата работа.
Собранискиот спикер Талат Џафери вчера ја прекина координацијата меѓу партиите со образложение дека нема да го крши деловникот и ја обвини опозицијата за злоупотреба на состојбата со заболените пратеници, па затоа предлагале неприфатливи ултиматуми за работа. Расте бројот на заразени од COVID-19. За 33% се зголемил бројот на заразени од COVID-19 кај децата од 9 до 19 години во однос на предходната недела, се вели во извештајот на јавно здравје. Од клиниката за детски болести, која е COVID центар за позитивните деца, објаснуваа дека новите соеви на COVID се почести кај децата и тинеџерите. За два дена се примени 15 деца позитивни на COVID, а на кои им требало болничко лекување. Најмладиот пациент има 3,5 месеци и е во добра состојба. Три деца имаат потреба од кислород. Доктор Софијанова апелира дека состојбата е многу сериозна и потребно е младите да разберат дека со намалувањето на дружбите, оваа состојба на голема зараза ќе се намали. Од клиниката вела дека болницата е поделена на зелена и црвена зона и заразените деца од COVID се целосно одвоени. Според извештајот на јавно здравје, процентот на позитивност се движи од 23,4 до 32,3%, просечно 27,9%, што за 3% е повеќе во споредба со минатата недела. Текстилните работнички најмногу ги погоди економската, социјална и здравствена криза предизвикана од COVID пандемијата, покаже испитувањето на Гласен текстилец. Тие и пред пандемијата беа обесправени пред се во делот на личните примања и мобингот од страна на работодавачите, но во последниот едногодишен период состојбата ескалирала. Мислам дека оваа корона криза не врати многу назад и нас како организација, а особено работничките од текстилната индустрија. Иако имаше државна помош, имаше јасно нагласување на уредбите како треба да тече исплатата и кои се правата на работниците, сепак имаше исплата под минималната плата, имаше незаконити откажување на договорите за работа, а претежно тоа ги погоди жените, вели Кристина Ампева, председателка на Гласен текстилец. 112 хронично болни, мајки на деца до 10 годишна возраст и бремени жени побарале бесплатна правна помош. Бремената текстилна работничка од Куманово ја имаше првата кривична пресуда во нејзина полза, но тоа не смее да остане изолиран случај. Ако бидат похрабри жените, може да си ги остварат своите права од работен однос и да си ја надоместат штетата која што при тоа им е предизвикана и со платите, и со отказите, и со тоа што им се намалува породилното отсутство или го губат правото на платено породилно отсутство, потенцира Ампева. Само во првите два месеци од тековната година до државните трудови инспекторати на Истокот стигнале околу 60 представки за исплата на регрес за годишен одмор или исплата на минимален износ, меѓутоа тоа не се единствените поплаки од работничките. Од Гласен текстилец апелираат работничките да не подпишуваат нешто што не е во нивна корист, редовно да пријавуваат во Државниот трудов инспекторат и постојано да се консултираат со нив. Со појавата на пандемијата се зголеми јазот помеѓу младите лица и останатите категории на граѓани. Според истражувањето од младинските организации, од 99 мерки кои се донесени од страна на владата, само 8 од нив биле наменети за студентите и средношколците. Блажен Малески од Реактор, истражување во акција, вели дека младите не успеале во целост да ги искористат придобивките од државата како резултат на неинформираност и немање на целосен пристап кон истите. Според официјалните податоци од УЈП, во првиот квартал од пандемијата, од 540 приматели на плата, само 86.000 се лица под 29 години. Во однос на износот на платите, кај младите лица се забележува пат од 2,6% за само 4 месеци. Првиот заклучок е дека COVID пандемијата допринесе да се зголеми јазот помеѓу младите и останатите обштествени групи. Односно, во поглед на тоа, откривме дека во секоја можна мерка, младите се многу попогодени, односно, имаат многу поголеми намалувања на доходите. Младинските организации апелираат во иднина институциите да ги земат младите како приоритетна група при носењето на мерки за справување со кризата. Препорачуваат да се олесни вработувањето и бараат поддршка преку ваучери за домашна употреба и поврат на персоналниот данок. Расте бројот на жртви на семејно насилство. Според податоците на Министерството за труд и социјална политика, во изминативе две недели во градов речиси и да немало ден, а некој да не побарал помош од социјалните служби. Во меѓуопштинскиот центар за социјална работа имало 16 барања за заштита од семејно насилство.
Вкупно барања за заштита од семејно насилство за две недели се 16. Слични се податоците и на Министерството за внатрешни работи. За две недели 46 лица пријавиле дека биле жртва на семејно насилство по разни основи. 10 сторители заработиле кривични пријави, против 6 се води прекршочна постапка, а имало и 28 поплаки. Евидентирани кривични дела согласно кривичниот закон се 10, евидентирани прекршоци се 7, евидентирани поплаки 28 и вкупно жртви 46. Но загрижувачки биле бројките и лани. Во 2020 година во земјава имало над 600 жртви на семејно насилство, повеќе за разлика од 2019 година. Лани најкритично било во Скопје, каде биле регистрирани 1299 случаи. 968 жртви имало во Штип, а 796 во Битола. Потоа следува Велес, Струмица, Охрид, Куманово и Тетово. Денес во Куманево преовладуваше облачно време со услови за дошт, со минимална температура од минус 4, додека пак максималната достигна до 5 степен Целзиусов. За утре имаме најави за дошт со минимална температура од минус 6 и максимална од 4 степени Целзиусови. Ги следавте вестите за 23 март, вторник. Имајте пријатна вечер.